Последните песни во марешевијата е насловот на новата книга на магистер Љупка Стоименова, која деновиве излезе од печат. Станува збор за книга во која е опишана важноста на обредните песни и нивното зачувување, која е и целта на создавањето на книгата. И самиот наслов кажува дека е составена од обредни песни кои што се собрани на тлото на малешевијата. Книгата е поделена на календарски празнични песни, свадбени песни, тажачки песни и други обредни песни. А интересно е и тоа што на крајот од самата книга давам прилог од песни кои што, бидејќи и по својата должина, а и по тоа што имаат доста варијанти, не се поместени напред во трудот, туку се дадени како посебен прилог, за да можат оние кои што ќе истражуваат подоцна да имаат поголем фонд на истражувачки материјали. Книгата е создавана негде две години. За жал, ситуацијата не дозволи да се направи уште истражување, што значи дека ова е само едно заокружување на собраниот материјал, но морам да споменам дека е тоа неисцрпен материјал. Важноста на обредните песни во малешевијата и нивното зачувување се состои во тоа што знаеме дека фолклорот полека ни исчезнува од тлото на Македонија, бидејќи се прифаќаат некои модерни трендови на штета на нашето изворно фолклорно богатство. И од таа цел почувствував дека мора да се запише барем дел од она што е останато и да им остане како белег на идните генерации. Затоа и го создадов овој труд. Рецензенти се професор доктор Марко Китевски и магистар Коце Стоименов, лектор Александар Димитров и преведувач на англиски јазик магистер Марија Дончева. Магистер Стоименова не застанува тука, ќе создава уште многу дела кои ќе останат вредни и корисни за идните генерации.